Битола се вклучи во одбележувањето на Денот на планетата Земја. Учениците заедно со своите наставници од Основното училиште Ѓорѓи Сугарев на интересен и креативен начин преку игра и забава потсетија на важноста за обстанокот на планетата Земја и здравјето на луѓето. Преку песни, драматизации и работилници ја испратија пораката за почиста и здрава животна средина. Со цел одбележување на овој светски ден, денес во нашето училиште имаме организирано еконастан со кој што уште повеќе ќе ја подигнеме свеста кај нашите ученици за зачувување, заштита на животната околина, заштита на нашата планета, која што ни е единствен дом во сончевиот систем. За таа цел организиравме, како што веќе споменав, еконастан, на кој што ќе се представат нашите ученици со екодраматизација, со песнички, со лични творби, со екосодржина. И на крајот, за сето тоа да го заокружиме и за да го примениме во пракса, во практика, како што правиме и на многуте екочасови кои што ги одржуваме по сите предмети, имаме организирани екоработилници, каде што искористената пластика, хартија, цединја и така натаму, ќе ги употребиме повторно, ќе ги реупотребиме, за да направиме од нив прекрасни и корисни ракотворби. Во проектот насловен еко училишта по повод одбележувањето на Денот на планетата Земја 22 април биле вклучени ученици кои што ја следат редовната настава, учениците од посебните паралелки и децата од предучилишна возраст од Центарот за ран детски развој. 22 април е светскиот ден на планетата Земја кој се празнува од 1970 година во 192 држави за заштита на животната средина. Нашето училиште Ѓорѓи Сугарев е дел од глобалниот проект Екоучилишта. Проектот трае веќе цела година и уназад многу години. За секој ден од еколошкиот календар ние имаме одредена активност. Овај повод денес ни се организиравме со драматизации, потоа со презентации и исто така и работилници. Првпат светскиот ден на планетата Земја е одбележан на 22 април 1970 година во Соединетите Американски држави, а од 1992 година и во целиот свет. Денес го одбележуваат повеќе од 175 држави. Целта на одбележувањето на Денот на планетата Земја е да се подигне нивото на свесност кај незините жители за зачувување на животната средина, односно да укаже на загадувањето на воздухот и водата, радиоактивното зрачење, исцрпувањето на ненадоместливите енергенси и слично.